4 лица го загубија животот во синокешниот упад во американскиот конгрес на подржувачите на Трамп. Демонстрантите, меѓу кои имаше луѓе во маскирни одела и тактичка опрема, членови на QAnon во крзна со рогови на главите и луѓе од глава до петици покриени со промотивниот материјал на Трамп од изборите во ноември и конфедеративни знамења од граѓанската војна, од митингот кој се одржуваше на само 3 километри од Капитол Хил, маршираа до седиштето на американскиот конгрес и ја нападнаа и совладаа конгресната полиција која го обезбедуваше законодавниот дом. Толпата се втурна во зградата преку искршените прозорци и за неколку минути веќе беше во познатата ротонда, веднаш под фамозната купола на Капитол Хил. Два месеци по поразот на председателските избори, американскиот председател во заминување не престана со обвинувањата дека изборната победа му била украдена. Се обиде да го промени резултатот преку повторно пребројување на гласовите, се обиде со тужби да ги поништи резултатите во сојузните држави кои ги сметаше за спорни, но се тоа заврши неуспешно. На крајот му остана единствената опција, преку масовни митензи и протести да докаже дека имал доволно поддршка за да ги добие изборите, доколку демократите не спровеле изборна измама. The government did this to us. We were normal, good, law-abiding citizens, and you guys did this to us. We want our country back. We are protesting for our freedom right now. That's the difference. Се чини дека никој во Капитол Хил не очекувал дека вакво нешто може да се случи. Сите веруваа во американската демократска традиција на мирно примопредавање на власта и поради тоа одговорот на полицијата пристигна неколку часови откако толпата дивееше низ Конгресот. Полицијата побара засилување од сите околни окрузија под председателот Майк Пенс и активираше националната гарда откако претходно Трамп ја поттикна толпата да го нападне Капитол Хил. The weak ones, because the strong ones don't need any of our help. We're going to try and give them the kind of pride and boldness that they need to take back our country. Речиси 4 часови беа потребни на полицијата да ја врати контролата врз градата со помош на националната гарда и полицискиот час кој градоначалничката на Вашингтон Мюриел Баузер го воведе и прогласи 15-дневна вонредна состојба во градот. Членовите на Конгресот беа навреме евакуирани и веднаш поставањето под контрола на ситуацијата се вратија за да го завршат формалниот процес на потврдување на победата на Џо Бајден.